Poštovani gledači, dobro večer, dobrodošli u štednu emisiju Arena. Se pogodi nekako ovaj termin pomeđu dva termina na svjetsko prvenstvo, tako što se nadam da kad se odmorate malo po onije dve razbrljivi sredbi koje što beja od 16 časa i u očekuvanje na onije srednje dve što će stigati u 20 časa, tamo će možete da sledite naša ta emisija i da заклучите дали ќе бидеме во право јас и Арсе вечерва или не, околу тоа како се одвиваат работите на ова светско првенство, кои се фаворити, како се распоредуваат силите на теренот, има ли избегнување на посилни противници и послаби и така натаму и така натаму, значи повторно ќе биде тема светското првенство во Катар. Арсе, некако коцките се наредија, повторно се оние силни, осен може би Белгија, која што не успе да се пресира. Сите оние кои што очекуваме дека ќе влезат во осмина финалите, за сега влега. Па, се, најнапред добро вече за гледачите на ТВ Сонце. Па ние реков ми прошлата емисија дека ќе има изненадување. Еве Белгија прошлото светско беше третопласирана, си оди дома. Исто ќе видиме вечер Германија. Дали Германија ќе помине? Може, да. Ако изгубим, многу лесно може да се случи, да. Така да, од тие што се надевавме, Уругвај, исто Ур Мексико, значи тоа се репрезентации кои секојаш го поминувале првиот круг. Еве, сега имаме репрезентации ко Сенегал, ко Америка, Австралија, репрезентации кои изненадија. Така да, ќе видиме. Фаворитите прво коло малце беа уште не загрејани, второ коло се виде. Почва се загревати, па, треба да се виде и квалитетот у класа, у така да, е, сите викаме Аргентина слаба, слаба. Си помина Шпанија, сите помина Бразил, Франција, сите отидо. Така да првите кола беа онак ко загревање. Ајде, ќе одиме група по група, малку интересно во првата група одат Холандија и Сенегал. Еквадор и Катар. За Катар беше. Па да, за Катар беше, да. И очекувано, нека, меѓутоа Еквадор е репрезентација која што е. Па добро, Еквадор, да. Америка и која знае да игра фудбал. Фудбалски, кога би анализирале, Холандија треба да тргнеме на страна. Од овие три, мислам дека Сенегал и заслужува да иде понатака фудбалски збори, мада и се погоди, сега. Се погоди колку толку два послаби послаби, условно послаби противника, така да заслужено. Мислам дека сега да тврдиме дека тука е максимумот, тешко, пошто видовме дека сега Сенегал игра фудбал. Сега се поеде надпревар, значи нема веќе поправен. Сега секој кикс би сакам малку повеќе се задржиме на Б групата, каде што играат Англија, САД, Иран и Велс. Нели е по оние 7-1-7-2 колку што беше 6 колку да да 7-1 да. Со Иран потоа да одигра нерешено со Соединетите Американски држави и да им даде шанса условно речено играјќи со најслабиот противник во групата да се пласира. Види, се има, значи ние од овде може све да коментираме. Значи, добро, седиме... имајте ги пред односите меѓу САД и Англија. Добро, си седиме ние дома, дајинското, да. Е, сега ние знаеме што се случува у Иран пред почеток на надпр. Бијаш дека имаше претен, ако не ја пеат химната, цели фамилии ќе бидат затворени. Од кај знаеме ние какви релации има внатре? Прв надпревар, сигурно има некој психолошки притисок у глава, тоа пак налетуваат на сериозен противник и... Да зборуваме за првиот надпревар. За првиот надпревар. Вториот веќе е друга ситуација. Значи, не е исто ко првиот, ама и Соединените Американски држави покажа дека имаат и они квалитет. Со Англија? Па... Против Англија? Да, имаат квалитет. Не случајно се во наредна фаза. Значи, има квалитет. Не е ништо случајно. Никој тамо не отишол случајно, право да се разбере. Не, за мене ми е, ако треба да бирам, сега нека е тоа и теорија на заговор, меѓутоа мене ми е... Сега, види, теорија на заговор беше и Франција губи, им пушти леде, знаеш, кај нас, одма кај нас е математики, кладионици, тоа нема врска, тоа е
сосема десета работа. Тоа е чаршиски муабети. Барем ја што разговарав со неколку души пред утекмицата со меѓу Англија и САД, сите рекоа ќе дека ќе биде решено. Ама се рекоа. Би рекоа и погодија. Не сум ја у тоа, у не верувам, мислам у такви муабети ја не верувам. Ова се најсериозно. Не верувам у тоа. Ова е најголем настан фудбалски, нема поголем од ова. Сега има такви калкулации кој на кого ќе пушта, како ќе, таа цел свет гледа, значи не е тоа. Еве за вчерашниот синоќешниот натпревар, Аргентина Полска. 2-0. Добро. Ако примија уште еден гол, Полјаците немаше додат понатак. И застана, добро, застана на 2-0, нели? Така, и сега, значи, ние одма си правиме, може им, никој не, кој може да тврди тоа? Добро, сега ти, дали читаш изјав... Види, дали читаш изјавата на Меси, дека све што се случува на терен и усоблекуална, останува таму. Добро, тоа останува и таму. И сега тебе, ти ако читаш нешто меѓу редови, ќе сватиш. Не, сега да... Сакаш да ми кажеш дека нема политика овде? Ама каква политика нема? Во Светското првенство. Добро. Може политика да има у кандидатура домаќини кои ќе бидат на Светско, гледаш, кој дава поише пари. Тоа да, иначе овде нема тука. Е, какви муабети се слуша и за Хрватска, Франција, кое Светско беше тоа? Па, минат? Не, пред тоа. Пре тоа све хрватите им пуштиле на французите, не знам колку мигови таму авиони, не знам тоа се чаршински муавети што не држат вода. Така, еве сега пуштија бува за србите, деме имало некои афери љубовни. Тоа не знам, ја не верувам тоа. Најсериозно, не верувам, така да. Добро, во што веруваш? Е, гледам резултатите. Ама резултатите се тие. Значи сите играат. Ние треба да разбереме дека веќе сите играат. Ти имаш од пола од овде што се фудбалери што играат у нивните првенства. Значи имаш Австралија, пола играчи се од Австралија. Од Австралија. Американците што имаат? 20 колку играат надвор? Па добро играат. Па ако е така Канада игра целата надвор. Ба сакам да ти кажам, значи имаш репрезентација Саудиска Арабија, одличен фудбал. 9 фудбалери. Играат исто. Играат. Значи играат, сите играат, се менја веќе начинот на игра, немој да забораваме дека ова е првенство кое е у измеѓу сред сезона. Откако ќе ги изанализираме сите овие групи, потсетиме те прашам нешто во врска со тоа кој игра, како игра, зошто игра и дали има домашни играчи, дали има странски играчи и така натаму. Во цел групата Аргентина, Полска, Мексико и Саудиска Арабија. Ова беше добра група. Сите изиграа добро. Па сите играа добро, сите видовме првиот надпревар. Значи Полјаците среќно, за мене среќно. Она вчера што го прикаже, она мислам дека и не заслужува да идат понатак. Ти Аргентина имаше 85-90% поседна топка. Го гледавме надпреварот. Она беше играње на еден гол. Викторија. Така, па да. Жал, мене ми е за Саудиска Арабија ми е жал. Саудиска Арабија изиграа. Заслужуваат идат. После оние надпревари заслужува, а не убаво имаше еден аналитичар. Се беше тесно, значи Аргентина иде со 6 бода, а Саудиска Арабија со 3 неуспе. Така да, гледаш, и одлучуваат и на крај жолти картони, па ако имат исти бој кои има... Тоа е... И треба среќа да имаш. Значи, на овие надпревари, кога веќе доаѓаш последно коло, гледаш да еден гол решава, еден гол, еден бот, те враќа дома. Да, па и жолт картон. Не само, да, и жолт картон. Така, да, тоа се така. И за тоа е фудбалот интерес. Франција, Австралија, Тунис и Данска. Данска последна група. Данска, значи исто и Данска изненадување. Да. Значи нема тука и данците имаат и добри фудбалери што играат надвор, и добра репрезентација. Налетаа на Франција. Франција беше неприкосновена и ова Синојка беше так, еден малце по... Последен тренинг. По лесен тренинг, не им одлучува. Мислам дека исто ќе биде и Португалија. И Шпанија, Шпанија со бод веќе прва група е. Сега е борбата... Не, Шпанија да. Да. И они може да одмараат некои фудбалери така да... Кога си обезбеден е по-друго.
Значи, можеш да калкулираш, можеш да одмараш некој, можеш да чуваш, има, се префрлуваат жолтите картони. Значи, не се бришат. Сега е прашање, играат Шпанија, Јапонија и Костарика, Германија. Германија само со победа иде понатака. Е втора. И Јапонија исто има големи шанси. И Јапонија, значи тоа ќе би за тоа. А постоја шанси Шпанија и да не отиде? Не, не мислам, тоа е веќе да, тоа е веќе теорија. Али мислам дека нема да дозвола да се коцкаат. Што Јапон покажа дека колку и да застануваат Европа, ама и не можеш, брзи се трчаат, брзи напредува фудбалот, значи сегде се игра фудбал. Ние да не заборавиме, ние си малце бевме скептични према Блискиот Исток, играат фудбал сите. Не го познаваме до. Значи играат фудбал, еве африканските земји видовме. А и многу Јапонци играат сега во Европа. Така да, сегде се игра фудбал. Сегде се игра, сегде се вложува. Еве имаме сега информација 200 кусур милиона евра Роналдо во Саудиска Арабија за една година. Значи да се како што беше во Америка што идат звездите, сега може да идат таму. Така. Се отвара се. Така да ќе биде интересно. Ќе биде интересно, но да видиме. Значи вечерва се играат Шпанија, Јапан и Костарика, Германија, утре играат Бразил, Швајцарија. Не, извини, Бразил, Камерун и Швајцарија, Србија. Тоа е. Тоа е, да, тоа е надпревар за нас. Као што беше Хрватска и Белгија, така утрешниот надпревар ќе биде за нас за овие простори. Ќе биде интересно. Изненадува ли Хрватска, Белгија, Хрватите со второ место на кого одат сега? Ај после ќе правиме математики. Гледај, сега да ако ги анализираме вака репрезентациите, ќе видиме дека доаѓа до пат. Значи Белгија веќе репрезентација стара. Стара условно. Они, добро. Максимумот и беше трето место у Руси. Хрватите, репрезентација која треба да се менја. Значи имаш таму фудбалери кои се веќе... Добро, по 37 години. Да. Модичи ми најдобро со 37 години. Аргентина исто. Немој да забораме дека Аргентина е стара репрезентација. Ја мислам, моје мислење, дека сега ќе почне за ова, после ова светско првенство, две-три репрезентации зборам за Шпанија. Имаме Португалија репрезентација која има исто стари играч. Германија. Германија веќе се реорганизира. Смена, да. Значи, смена на генерација може да очекуваме наредното европско или светско да покажат квалитет. Исто и Шпанија. Млада репрезентација. Сега може и да догура до финале, не се знае. Него млада репрезентација се ствара. Интересно е дека никој да забориш, за Бразил... Италија нема. Значи Италија сега ствара репрезентација. Бразил исто, Бразил. Па Бразил никогаш не се знае, сека година имаат, да, 3-4-5 млади, ама имаат и поискусни кои може ова име последно светско. Па да, ама секогаш за секое светско првенство искача со некој нов тип. Бразил треба го тргнеме на страна, таму имаш 2 милиони неработени фудбалери. Па таму имаш може 10 милиона регистрирани фудбалери, така да не. Таму не во оваа категорија, они не се мерило за. Е, се стварно интересно. Никогаш Бразил не исклучил со иста репрезентација на светско првенство. Рачуни и Австралија. И Австралија се американците се така исто млади. За Австралија, за Австралија дека наредното светско е Канада, Америка, Мексико. И они ќе се спремаат. За Австралија слушнав една вака поговорка, не знам, ја прочитав ли ја, слушнав ли ја кажа некој, не е ни битно. Ека постои Австралија во таа група там. Постои Австралија, па една голема дупка, па Нов Зеланд, па голема дупка, па све друго. Нема, се си има, види. Да не се лажеме, да не се правиме некои муабети, бош, шо би рекле. Значи, треба се сегде вложуваат у фудбал. Се вложува и затоа имаат овие репрезентации што ги споминјам, имаат успех. Светско првенство, Канада. Знаеме дека пливање и скијање. Па, да, добро. Значи, американците, NBA, ракби, тие американски фудбал, тоа е. И прв пат ќе се играат сокер там. И сега ќе играат, ќе бидат домаќини, така да мене ме радува што Мексико ќе биде домаќин. Тие се
Фудбалска нација го сакаат фудбалот. Канада не знам како ќе се справи. Имаат они инфраструктура готова, така да има, тоа немал проблем. Имаат и многу иселеници, пола се французи, така да. И тамо ќе има бајаги европски навивачи таму. Ќе има, ќе има. Ќе биде интересно, ќе биде интересно. Нема да биде кој сега ова светско ќе биде редуцирано. Ако се пласираат Англија и Франција, ќе бидат како дома? Ќе биде, да. Па Италија. И Италија, знаеш. Италија во Америка. Да, па најверојатно така ќе бидат поделени. Не, видовме дека футбол е бизнес, значи бизнес. Кој носи повеќе навивачи? Чиста работа. Кој ќе седи повеќе? Значи, друго е да испаднат у група, друго е да седате едно 20 дена плюс, така да фудбалот стана веше бизнес, пари, само ние уште овде не може да го сватиме, ама ќе сватиме пополека. Па фино ние, додека ние сватиме... Ние чекаме ваучери, чекаме општина и за тоа сме на ова. Кажи ми, е, Португалија гана Јужна Кореја, утре си игра Португалија, Јужна Кореја и гана Уругвај. Уругвај има шанса. Има шанса, види, Уругвај е една од најстарите репрезентации. Значи таму има па да, прво... имаш 6 фудбале баш статистика, имаш 6 на 34-5 години. Така да ова име задња шанса нешто да стигна до стигна до негде, ќе видиме. Фудбалски Уругвај, фудбалски кој збориме, нема треба да оди во наредната фаза, ама ќе видиме. Пак ќе ти кажам. Фудбал е, никој не се надеваш дека Аргентина ќе изгуби, дека Германија ќе изгуби, кажи дека Германија ќе дојде во ситуација да се бори дали ќе си оди дома. Така да... Вкрестува сега Холандија сад. Сега играат Англија, Сенегал и Холандија, Америка. Така. Играат Франција, Полска. И Аргентина со Австралија. Англија, Сенегал. Аргентина, Австралија. Добро. Португалија чека победник на Србија и Швајцарија. Добро. Бразил игра Гана или Јужна Кореја, како ќе им падне таму. Кој иде? Да. Германија игра со... Кажи ми Хрватска. Хрватска игра со Германија, валја, не знам како му дои. Па ќе чека, нели? Не, Хрватска со Шпанија да не игра. Со првиот од група А, Б, С... Кој е првиот од група Е? Д, Е, Ф. У група Е игра првиот со... Шпанија? Првиот од група Е игра со вториот од група Ф. Да. Значи тоа најверојатно Шпанија, Хрватска ќе биде. А сега, може ли да се случи повторна терија на Загор? Да победи Јапан со Шпанија, ама тогаш Шпанија не е сигурна. Иде да ја местат ко Германија. Или кога да шутираше Модрич пенал со Куртоа, кој знае, у сон кај шутира. Нема везе тоа. Само сме тука на балкон. Има ли тука, избегнување на потежок поторник поросен? Ама тоа секако дека има. Секако дека, ако треба да играш со Бразил или да играш со Сенегал, ќе бираш да играш со Сенегал. Може да калкулираш. Ако знаеш да искалкулираш. Ако не знаеш, ќе си налеташ на Бразил и ќе си одиш дома. Или ќе налеташ на Аргентина и толку. Во Г групава нема калкулации или Швајцарија или Србија. Да кажеме, мора да победат и одат на кога идат, на Португалија. Видиш, србите сами си ја закуваа. Чорбата, така да, утре им прилика да се извадат. Кажи ми, ја гледаме Србија и Камерун. Имаше ли тука... Што се случи? Па, знаеш што... Тоа и пик си не знае. И пик си не знае што се случи. Па, знаеш, исто, па ќе кажам, најубојот дома. Не знаеме ние, види, не знаеме што се дешавало доле. Значи, ние немаме увид каква е ситуација у базата на Србите. Не, сега збориме за Србија, за други. Дали се повреден Митровиќ, дали е повреден Влаховиќ. Какви се нивните повреди, дали смееле да дојдат. Еве ги Интер се бунат за Лукако шо играл. Отишло повреде. Значи Влаховиќ 80 милиона го плати. И плюс колку му е година, за 4 години може 100 милиона ги кошта. Значи, да еш повреден да се вратиш уште по повреден од светско и тоа не иде.
I poslije da seliš tamo, se rećiš? Vidi, niko ne vika da ne se boriš, znači ko je otišao na svetsku, igra za reprezentacija, to je svetinja Grbot. Tamo nema štedenja, tamo se davaš 200%. Ама последиците, ти рачу не дека имаш у февруари Лига шампиони. Та добро, до февруари има време. Ама гаш 3-4 футболери се повредиавиш. У клубовите шо играат Лига шампиони. Е февруари за 2 месеца. Првенството почне. Ама тоа... Значи не е проблем за нив. Проблем е овде како... Тако не е проблем. Проблем е голем проблем. Тоа се пари милиони. Сега никој не вика дека репрезентација не е светиња, ама имаш Реал, бразилци, тројца, четвори, Лука Модрич, уште кој тамо да не ги броје. Брка титула, брка европска титула, брка домашна титула. И куп. И куп. Пај ќе кажам, по свето од репрезентација нема, ама сега е таква... Сега друго те прашам, го спомнал Роналдо за 200 милиона, дека ќе оди во... Кариш у Саудиска Арабија. Не е ни битно, помалку важно е. Тоа се пари за клубот. Не, он е слободен играч, нема тука. Не, окей. Друго што ќе ти кажам. Ти се бавиш со менеджерски работи. И ме интересира сега, ја ќе зборувам така на паметно, ако ти кажи ми ја вистината отприлика. Ако еден фудбалер замине за 100 милиона оштета, колку ќе заимам, колку што ќе договори со клубот, или процентуално колку има некој... Оштетата си оштета. Оштетата е оштета за клубот. Меѓутоа, он ги договара условите под кои ги взима, како ги взима. Он, да, си има менеджер, си има агенција што стои... Колка ви си ти отприлика? Зависи. Значи, имаш информација дека на Влахович менеджерите земале 2 милиона евра. За да речат да, да оди у Ювентус. А Влакович значи, колко взима? Он взима, ја мислам дека 4-5 милиона му е година. Мислам. Сега не знам како е договор. Значи, тоа се, да, тоа се... Пази, у тие договори имаш милион клаузули. Постигнати голови, настапи, повреди, не дай Боже. Значи, тоа се сите осигурани, после тоа реклами, спонзори. Тоа не е само... Не, колко да разбием една фама, дека, колко спомнека, дека отеш на Роналдо за 200 милиона, пример се, условно разумам, дека сите 200 са негови. Значи, не оваско тоа се пример пани за клубот, а он ќе земе 2-3-5. Види, тој што дава, зима највеќе. Сега, ако ме разбираш. Па, добро, нормално е така сега. Така, тие се е ствар на договор. Значи, све се става на папир, нема тука, имаш... Милион комбинации. Секој си гледа интерес, секој, значи мора двете страни да бидат трите. Да, и менеджери. Значи тој што го застапува, сите три страни треба да бидат задоволни. Значи тоа е стварна договор. Ти ако имаш добра роба, се продава лесно. Лесно се продава. Кажи ми. Лесно ја си на Роналдо менеджер. Задоволен си до сегашната работа? Па да. Па е еден период прекинав, знаеш, од фамилиарни причини, прекинав маце да се баваме, пополека пак се враќам. Порано да, порано беше стварно добро, сега квалитетот тука у... Кај нас? Кај нас се паднат и редко, сега повеќе, еве, соработувам со Грција, нешто со Бугарија, со Србија. Со Македонија, тука... не? Па, не. Нема кого? Не да нема кого, него, знаеш, кој му кажеш да дое да гледа... Лигата ти ја тако не му се доја. Му се темни, ако треба да ја да види. Сега, да не споминјаме стадиони, дека отидеш до трибина, ќе се напри шкал. Така, да. Едино, се оди да се гледа на градски. Да. За жал. А на градски нема кого да гледаш, пошто Вардар е втора лига. Кого ќе гледаш? Работнички. Работнички не игра. И па не игра, кошта, треба да платиш. Да. Така, да. Па ќе речем, пари. Ако нема финанси, ако нема буџет, ма што сега дел. Што ти споменав на почетокот, подсети ме да те прашам. Еве, не заборави. Значи, не важи веќе, ако некој ми спомене од селектори, тренери, кој дае, како дае, дека,
Ама ти играчи каде играат, што играат, како играат. Еве и со домашни играчи може да се направи репрезентација. Абе како не може? Значи сака само работа. Нема оправдување. Види, сака пари. Прво финансии. За све нешто треба финансии. Се, сега да кажам дека не сме ние 120 играчи кои што играат во странство. Значи имаш ти 120 играчи. Напред добра дома. Лига, ние сме релативно мала. И држава и напред добра лига, зашо да немаш тројца да игра за репрезентација, четворица. Да игра за репрезентација. Зашо? Не мора да излезе надвор за да игра ту репрезентација. А не, па тоа збораме. Зашо мора да излезе надвор да игра за репрезентација? От тука, направи јака лигата. Направи јака лига. Ама ние очигледно, нас... Ама не знам... Ништо не ни се погаѓа, што е работа? Не знам, кај нас е... Се нешто на опоне, е ова сега, сега да не не сватат ова, е... Па добро, почеток е така него. 30 години, нема... Прво, нема, не се вложува во инфраструктура, ние немаме никаква... Шо имаме? Шо имаме ни? Ние уште на земја со 300 дена сонце, ние со вештачка треба. Правиме тамо, тренираме. Зашто? Зашто е поевтина. За одржавање... Па издегуваат играчи како Елмас, како вамо тамо, се па у илјала еден тискачи. И сега ќе чекаме 10 години, тискачи уште еден. Да замине Елмас, да дојде друг. И колку Елмас го продадохме? Колку го продаде Звезда, дете у Милан? Колку? Звезда зема 5 милиона, па избориме за... Не, Динамо е ван конкуренција. Ама ние не го ни продадохме, ние го дадохме така. Добре да е. Ело, се шпекулира 400 000. Фенербахче. Ја слушам 600. Добре, ето, не е бит. И? Да, дали е тоа пара? 5 милиона и 600 исто ли? Па не, 10 пати помалку. Така да... Колку работиш, од кај доаѓаш прво? Значи, друго е, треба да направиш јака лига за да правиш големи трансфери. Ти овде менеджерите имаат мака. Ја ги разбирам. Ја се ти кажам, еден период бев тргнат и ги посматрам, луѓето се мачат. Да однесеш фудбалер, како? Треба да го во неделата, представиш тамо што ќе представиш. Ми се чини во неделата играше три клуба во Македонска лига. Првенство си играше. Што беше? Шкупи има странци. Победа има странци. Какви се тие странци? Види, сите имаат странци. Дали си ги гледал ти тие странци? Не сум ги гледал и немам ни намера да ги гледам. Него, дали, кои се тие странци? Кои? Дај прво си вито да ги видиме на странците. Бонеки не ќе ти нацртават се и не е проблем. Мене странец, не ми треба 26-7 години овде, шо ќе ми е странец? Ако ја моје дете од 20 години, шо ќе ми е странец? Ако се тука негде со квалитет, шо? Странец, да, да подигне квалитетна лига, и да можеш за една година две да го продаеш да заработиш. Тоа е странец. Што значи тоа пари? Види, кај нас 400-500 илјади се пари. Е, добро да. Што е тоа? За добар играч да ти плати некој 400-500 илјади. Тоа е една месечна плата на некој. Секој клуб европски, се збораме европски, што има некоја стратегија. Зашто да не да е за млад играч да рискира? Ќе го земе две години. Лесно се договара со клубот, 20%, 20%. Лесно е ако имаш квалитет да понудиш. Лесно е да направиш договор. Например, ако заигра толку, ако за позаймица, ќе го поземиш една година, да видиш друг е тој тренажен процес тамо, да тренира, да влезе. Ако го бива, ќе го откупа договорот и пријат. Ти ќе си земеш за позаймица колку треба. Ако не е тоа, тоа ќе ти го вратат нас. Ама треба да понудиш нешто. Ние немаме ништо. Немаш. Еве, гледаш, турците нешто се заинтересирани, зимаат од тука фудбалери. Зашо? Зашто не понудиш? Еве, што отиде Елмас, па отиде нели уште еден там, отиде во втора лига турска упор. Така нека одат. Нека ги, еве, од работнички Станковски, Малиов, кај е там. Ќе го видат година, две, ако е окей, не е проблем. Што се за турски клуб 200-300 че 500 000 евра, тоа е смешна сума. Фенербахче ризикуваше со Елмас, плати 400 000. Ама зема колку? 15-20 милиона од Наполи. Така е официјално се, колку е. Добро, зошто кажи ми овие договори што станците ги прават. Тоа е тоа вистинското, таму е потенцирана сума, се комплетна? Па валја, не сум видел, мислам сега, дали е потенцирана сума.
Мислам дека не, мислам. Треба се видат договорите, мислам дека не. Ја порано беше официјалниот договор е на просечна плата. Е сега, како е сега, како се исплаќа, не знам. Тоа треба тие што се од клубовите да ти кажат. Не, мислам од клуб на клуб, мислам има прикривање и тука, нели? Ама сега има се Јувентус го гонат за прикривање. Тоа не е ништо ново. Еве Јувентус цела управа си оди. Да. Така, да, Недвед беше... Па и сите си одат. Еве сега Дел Пиеро има некоја најава дека ќе се врати. Сите си одат. Сегде има. Не е ништо ново тоа. Него да биде со усул, што биде. Да биде... Добро, меѓутоа, оној дел, ајде, големите пари се големи пари, не остави ги тие по милиони. Меѓутоа, што се внесено... Тоа се големи игри, тоа прво не се... Не, сега да кажам друго. Меѓутоа, оној дел, плата на играч вамо таму, тоа е јавно? Па би требало да е јавно. Ја за тоа се залагам. Колку време е тука гостом, се едно исто го зборе. Значи, треба да биде јавно. Ако зима Перо 3000 евра месечно, да пишува 3, да си плати на државата давачки. Дали ќе ги плати фудбалерот или клубот, пак е тоа стварна договор. И утре кој ќе дое до спор, спора да се решава за 3000 евра, не за просечна плата колку е, 28.000, 30.000. 200 евра минимално. Не, па колку е просечна тамо, не знам. Ето. Сите договори да бидат јавни. Ја за тоа што има договор ја да кријам. Ево, ако зима Перо 5000 евра, плаќа си на 5000 евра. Сега рече 3, сега 5, фала. Не е проблем. До крајот ми се има и 7 ќе знам. Те гледам како напредуваш. Не ли? Така да нема, не знам, сите одат напред, извини. Сите одат напред, само ние стоиме. Ме интересира како само Бугава да ја наместиме. Добре. Ајде малку да се вратиме сега на ова осмина финале во Холандија, Соединетите Американски држави, што очекуваш? Па се ја веќе више готов, значи сите се сконцентрирани. Не е полуфинале, него па ќе да се вратиме малку на сериозни теми. Ова се више надпревари 90 минути. Нема поправен, нема ништо. Нема поправен, не знам дали има продолжеци пенали. Не знам како е, да. Нели дали се иде директно на пенали, не е битно, значи сите ќе се сконцентрираат на здрави, болни, повредени. Тоа е тоа. Тоа е тоа, мора сите да се стават у функција. После овој надправен мислам дека се бришат картоните. Па мислам бодови се пренесуваат, не се пренесуваат. Не, нема бодови. Нема уште, не, ова е директно. Мислам дека картоните уште овој се Не се прават групи изи. Така да, по мене, Англија е фаворит, Холандија, холандска дешкола не смеме за Франција со Полска, мислам, она Полска вчера како изигра, добро е што. Па ќе кажам, значи, футбол е, сега даваме ние предност на хартија кои се фаворити, за не можеме да тврдиме. Мислам, дека Аргентина е од тука нај, по моје мислење, најсигурна. Бразил, дали со Гана, со Јужен, со кого треба да падне таму? Со кого ќе да падне? Тоа и ќе биде интересно сега. Хрватска ќе биде, игра со овие, да видиме Швајцарија, Србија, како ќе заврши тој надпревар. Значи Португалија. На кого му даваш предност дека Швајцарија, Србија? Фудбалски давам на Србија, фудбалски. Ама ќе видиме. Арсе, ја те прашам, некако Србите ми делуваат споро. Или така околу лаже? Па не знам да е спор. Може делуваат и уморно, неспремно. Може и неспремно. Ти гледај дека ни Влахович, ни Митровиќ последниот месец не ни тренираа ни со Јувентус, ни со Фулум. Сеја он почна пред светска одигра. Да. Тадич е веќе не е млад. Значи, он има сезони у Ајакс. Да. Овие се сите стандардни. Значи стандардни се овие, сите што играат се стандардни во клубовите. Нема кој не е стандарден таму. Милинковиќ Савиќ игра во висок ритм. Малце види, ова со Камерун тоа балканскиот менталитет доеду. Лако ќе значи на 3-1 друг да е ќе гази уште 3,
Почна две грешки, почна... Али страшен го примија, мора да се... Страшен го примија, добро. Они знаја дека тој е добар играч. Многу, добро, многу отворено. Измените некако беа, сега да не збориме ние, да не се правиме... Дали ќе пикси да... не слуша? Измените, не знам, ти на 3-1 го имаш тука Јович. Митрович даде гол, извади го, стави го, Јович и готов. Зашто не се затвори? Ме нема зашо да се затвориш, само малце да се повлечеш. И шпиц за шпиц да стаиш. Значи, Јови, Митрович... И ти бркај контри? И бркај. Они, фактички, оните фатија на контри. Оните фатија на контри. Мислам, толку наивно, толку, не знам, многу наивно. Неодговорно прво. Прво е неодговорно. Сега, ако треба пикси да им кажува како треба, значи, они сите играат у топ 5 клуба, 6 у Европа. Он знае ка на 3-1 треба маца, повлечи се, па ти чекај на контр. Он тргна више со 4 шпица да игра. Камера. Све што беше на шпица, да, сите се пушти. Па пои, фаќа ги, имаш два брзи играчи, ти Костич го вадиш, повреден беше. Он мисли, он мисли 3-1 најдобре. Го вадиш Костич, ти падна цела игра. Павловиќ го вадиш, може повреден бил, сега не знаеме. Така да, многу имаше критики. Ја ги прате во српски и канали, и многу критики имаше за пикси и за измените и за ова, што се управо. Сега, кога е за фалење, кога е за критика, за критика. Мислам, ние од надвор. Па ќе кажам, ние не знаеме што се случува там. Добро, очекуваш ли, ако не успее Србија, јас да, лично пикси ја поднесе оставка. А зашо? Па не знам. Не знам, би, а тоа само кај нас го има. Значи, ти ги носиш на светско репрезентација, оваа репрезентација, устварање. Он дојде кога? Он дојде на 4-5 утакмици ги водеш. Пикс. Да. Значи, зашо да го менја? Ја мислам дека нема потреба. Створи една атмосфера, надворешно е топ атмосфера, да ние не знаеме какво е унатре. Значи, се почитува, се има авторитет. Тоа е најбитно, тренерот има пикси, икона таму. Така да, кога... ја не би зашо би, да би менјал кој ме носи на светско. Претија се кој ќе биде голема Србија? Ама види, ние сме такви, ние и ние тргнаваме овде дека европско ќе го освоиме. За малко? Разбираш, да, такви сме ние. Еуфорија не влече. Чекај малце. Успех е Србија што дојде до ова. Многу интересен, но многу интересен лик е Златко Далич. Имаше, после второто место у Русија, имаше понуда страшна. Да отиде не сакаше и одби за да остане селектор на Хрватска. И е Хрватска повторно. Ама гледај, моне гледаш, сталожен, смирен, нема некои изјави ни по нови, не го гледаш. Значи он е, кога колку што читам, сум прател, многу и побожен. Он е католичка, ама добре. Пак си е побожен, си почитува. Така да, гледаш, не е по пари. Не. Он имаше понуда бланко да напише колку да. Сака. Не, си остана тука, си ја сака. И на такви треба да им даја шанса, знаеш. Пикси. Пикси е финансиски обезбеден. Така да, дај му нека работи. Сака, ако сака да работи, дај му. Да не се лажеме, Пикси тренер беше само у Кина, кај беше? Па да, не знам, у Нагоја не беше, у Нагоја играше, не. Значи, дајте му, ја да сум, мислам ја. Пикси имаше споменик пред стадионот у Нагоја? Една трибина има негова, така да, зашто да не му се дај нека? Пак е авторитет, пак и... Тамо е исто ко овде на Балкан. Значи, Балкан, политика и спорт измешано и не е убаво тоа. И... Еве, се пола го менјаат, пола се утре ако изгуби, тоа ќе биде смешки. Него сега да прашам на друга работа. Сега се слуша дека Агенција за млади спорт нема да даа ваучери. Е, па не знам, ја денеска нешто прочитав информација дека владата, преку владата ќе иде тоа. Да не се... Сега дознаа дека се прават нелегални игри. Мислам, не... 50-50. Да. Затоа, ако се прави, они требаше да реагираат до сега. А добро, има некоја одговорност да сноси. Не, јас не прашам, пошто јас сум од почеток против тие ваучери. Зошто не ги укидат и не направат едно класично спонзорирање на клуб, било каков, па имаш те институции, ако перат пари, има па, ја за тоа, кој ти, да лови. Ако не... прави незаконско, си знае како имаш финансова полиција. Па имаш нека се испитува, нека прави. Нека работа, треба ги остаиш. Треба прво гледа како се кај нас АД се клубовите. Да. Се заведи, АД. И... На крајот на краиштата.
тие пари се пари на порески обврзници, мои, твои и така натаму. Зошто би ги давал? Нема, ја би укинал, ја себе укинал тоа. Значи спонзор, Перо Арсо, Јанко Петко, да се знае кој е спонзор. Така. И ти ко спонзор, државата вика, те ослободувам, не знам од што, од како давачки, пошто спонзорираш клуб. За делот кој што го вложуваш таму, нема да платиш данок. И готово. Значи, тоа е толку просто. Зошто државата со мои пари би финансирал некој клуб? Ама тоа е просто. Некој? Ама, види, знаеш, кога има многу пари, има и, како викаше, граночелничката со рачињата у мет. Така. Рачите во мет. Ама се е тоа. Чим има многу пари, има многу... Има многу, нема нигде пари, а председателите се те подобиват на федерација. Значи, се знае како се држи клуб, а не измисливме нешто ново. Еве, гледај во Европу, светот како водат клубови. Да ти кажам, измисливме, еве, последен пат измисливме. Ништо ново. Спонзор, се доаѓа стадионот, се лепи со плакати, со рекламни паноа. Како се води клуб без пари? Е, па, кај нас... Кај нас се... Ова е забава за народ. Кај нас ова нема врска со футбол, нема веза со спорт. Ова е забава. Забава што некој профитира. На ово или на оре, значи профитира. Така да... Спонзор, јас сум рекол, доека нема котизација. На гребот на народ? Само котизација е спас за футбол. Котизација. Значи се знае колку се плати, колку се трошкови. Се знае. Иако се собере милион, милион. Се знае, милион евра ќе депонираш и ќе играш прва лига. Со тоа ќе имаш помошен терен, терен, рефлектори, сите услови, младински школи, тренерите платени, не да взимаат плата од членарина, платени. Па игри после ова прва лига. Е, така се игра. И така се ствара. И така се прави не за една година, две. Тоа е процес. 5, 6, 7, 10 години. И да направиш, кој ќе направиш калап, е лесно. И си тераш по калапот, после, ако има некој нешто ново, па ќе направиш малце по друг калап и ќе... Много правење. Ама види, ние од нешто просто правиме компликација. Кај нас. Ние комплицираме од најбанална работа. Зашто да биде едноставно? Од терен. Па футболот не се игра на лива, да виш? Значи, ние терени правиме, луѓе на Марсе качија, ние уште рефлектори не. Рефлектори немаме, какви 95% од клубовите немаат рефлектори. Па нема никакво, колко имам? Август месец игра на 48 степена. Кој сакаш да дојде да гледа? И на вештачки терен? И на... Тоа е плюс. Кој сакаш да дојде да гледа? Публика, како сакаш на 50 степена? Кој ќе ти дојде? Треба да направиш услови, треба ти немаш на стадион кај да купиш сокче, сендвич, па дај, сме билем по стадиони, надвор. Па парите се прават пред утакмици на полувреме. Од реквизити, од се нешто. Од семки, од мемки, од сендвичи, ход до кој, од тоа се прават пари. Ова, не знам дали во една прилика на Ноу Камп, чисто бре, ме интересираше, свртев околу стадионот има 110 глеза. А монтажа ги? Сан Сиро се празни за 8 минути. Толку е. И на секој улес има, како че века, се продаваат салчиња, и сите купуваат. Сите, публиката што доја си купува. Во една прилика праша веднекам, дали немате или зашто купувате, така се го финансираме клуба. Така, ема како? Имам дома 100, ама така го финансираме клуба. Ја од кога зборам? Овде, кажа, врие кај нас. Кладилници, врие. Значи, ова е коцкарски народ овде. Не у Македонија, на Балкана. Тамо, кај што е сиромаштија... Значи, ти ќе воведеш карта, ќе купиш, на полувреме ќе се влече скутер. На крај на месец кола. 5, 6, 7, 10 000 евро. Да го натереш да купи. И тоа ќе го наместат. Ама сега, добро кај нас сега, кај нас местат по големи работи, не то. Така да, така се ти, не мора да го натераш народа да дојде. Како ќе дојде? Арсе, 100 грама семки да дават и ги наместат. Како ќе дојде? Он прво што ќе праша кој играе презентација, имаш ли карта? Ебе, оди купи. Ебе, ти он 200 денари, оди купи. На запад негде срамоте ти да некој гратис и нема. Тоа не постои. Како е гратис карта? Мислите се јуваат у федерација да... Ја бе укинал тоа, какви гратиси? Купи. Купи колко е? 300-500 денари, како? Денари, како? За жал ке не така, стаја... Епа, нема, нема. Епа, затоа е, сме на ова дереджа. Затоа и футболот,
Opšto sportot, ne samo futbol, opšto. Evo, zadnje godine je uše napredujemo ništa. Ono što je najinteresno nije o drugite sportove pojedine, svi imaju poveće uspesi nego ovi klubski ekipni. Međutom, pa niko nije jesa pitanje da čini. Ma niko, evo sada ta devojkata paraolimpijada na evropsko, evropski prvak ili na paraolimpijada, veš, ne znam. Dobro. Ili na evropsko prvenstvo. Zlatna medalja. Niko nije spominjen, ja sam. Niko. Sad, yes. Treba nije od tije da pravi me, popoleka da diga me. Znači, malo jes, smisla da mogu uspeh za ovo, za... nema kaj nas to, je. Možem da se pohvalam neka u ovije desetine godine, koliko što traje emisija ovdeka, na televiziji Sonce, deka ja slinim malata Katerina Aceska vo džiu-džicu, strašno napredova, на 16-17 години веќе се бори во сенирска конкуренција и од дека на секој турнир неколку пати била во емисијава со татко и кој што е тренер, нели? Меѓутоа фантастично и никој не ја спомна. Од злато на злато оди. Дали е меѓународен турнир, дали е европско првенство, дали е светско првенство, значи све злато зима. Што ти значи стратегија ние немаме. Општо за спорт, не сум се аз фудбал од го збориме светско е пел. Фудбал е светско за ретар. Ние олимпијада е што е сега 12-ти олимпијада да е у март, ние ќе почнеме да се спремаме у февруар. А без олимпијада се спремаш 4 години. И ти сакаш успех, како сакаш успех? Па 2 месеци имаш припремиш. Нема, тоа ти е само ти реков ја импровизираме, е колку да се да бидеме у жижи. Дома ми интересира, ако е државата тако како што е, највеќе зависи од нејзе, се разбира. Меѓутоа, имаме некаков... Народот ја прави државата. Имаме некаков олимпијски комитет кој што... Ама тоа... Кој што не знам зошто е уствари. Види, државата треба да финансира да и олимпијски комитет. Ама, се збора. Да. Значи, треба да финансира врвни спортови. Кај што ја репрезентат... Државата кај што ја репрезент. Надвор. Ти боли амбасадор од спортисти немаш? Немаш. Ни подобра реклама. Ете, го оној дечкото кој беше шо свој медаља, потоа кентон како е? Теконда. Боле имаш ли реклама тоа? Немаш. И како амбасадор, како амбасадор? Значи, тоа е рекламата. Тоа е афирмација на државата преку спорт, преку музика, преку филм. Го викне, го одликува, му дадоа, ми се чини, некаков пасаш, дали дипломатски, дипломатски пасаш и толку. Значи, нема... Абе, ја имам братучет прв, што се качи со мурето горе на покривот на светот. Добро. Што добио државата? Ништо. Никој не го не знае. Е, прв братучет ми, од Струмица. Што доби? Ништо. Три прста нема на ногите. Реума. Од смрзнати што им ги исекли горе. Да. Така да, ова е тема за не... Да, имаме ние уште 5-6 минути за светско првенство. Светското е тоа, значи сега ќе чекаме, сега нормално ќе навиваме за Србија утре. Ние во светско првенство направиме проблема. Две, да. Еве, гледа на светско. Дали виде на светско кој седи у ложа таму? Гледаш? Мислам, ги видов тие со шиците и не се не помислам од бившите фудбалери кои седат на ложите. Да. Кој отиде на европско од нашите бивши фудбалери, дали виде некој? Ние немаме акредитиран дали... новинар. Не. Тоа е башка, тоа вие треба да си имате двајца, Игор Паневски овој што снима, така се вика. Со слика да. Им Јалче другото. Им Јалче другото. Никој друг. Добро, Игор Паневски за тоа што пренесува од таму. Не знам, он слика, гледам, има слики вади од ова и другото, никој друг нема. А добро. Не е битно, дали приватно, може приватно отишли? Не, воопшто не е важно. Ти национална телевизија да немаш таму луѓе? Не, види, тој за мене со акредитација. Добро де. Дефинитивно двајцата имат акредитација, едното има фото, другиот има новинарски. Добро, државата не може да плати 5 да отида таму? Со камера, со да следа. Тоа е архива, тоа влага у... Да чекаме други да не снимат. Е, сега тоа е една друга тема за која што... Нема врска, си правиме му така. Ја знаеме какво е што мислам, ја знам кој е. Ја сакаме, ја да се надоврземе на ова. Дали ги виде сите фудбалски звезди, бивши, беа на трибина. Така е. Ние отидовме на Европско, кој отиде од бившите? Зборам Панчев, Најдовски, да не ги напројувам се. Кој отиде на Европско? Ние.
И за што преме мове? Утре Пандеве се откаже, Пандеве нема да го земат. Не да го земат, тоа не треба да те земе, ама тоа треба по дифу да... Треба да те покрани, да така? Така е. И ние наши да не ги цениме, и наши да не си го цениме, шо вред. За жал. Така да... Знаеш, ова не футболов не е само футбол, футбол, да спорт. Сите тие звезди кои што ги спомена Роналдо, Моналдо, сите тие што ги видовме таму, не се приватно оди, не? Ба може би и се. Ја мислам дека не само и да се. И да се. Ама сепак се испочитувани. Максимално. Пази, седат у ложа со акредитација. Така е, така е. Значи, се официално поканети. Од некого. ФИФА. Може би ФИФА. А шо е за нас да ги однесеш 10 на 15 стајги у авион, да бидат на Европско, да седат на трошок на држава, на федерација, не е битно. Имаш футбали, немаш ти 50 футболери со над 100 надпревари у која селекција. Ама не знам. И искрено не знам, не сум се интересирал, нити сум се распрашувал, нити сум прочитал. Дали некој од фудбалска федерација заменат на отварање, на затварање на светско првенство? Не, сигурно федерација мора да има некој. Тоа е светски на, ти си членка на и на ФИФА и на УЕФ. Мора да имаш некој. Или на делегација од... Мора, не, на отварање мора да има, може има некој таму. Од тие комисии сигурно има некој од нашите. И тоа е убаво, да има, ама... Ова, пак ќе ти кажам... Ништо не направи за... Но, види, УЕФА дава, да не се лажам. Дава на федерациите пари за развој на фудбал, дава. Сега. Ние како ги користиме, УЕФА не може да ти нареди што да правиш. УЕФА дава, ама ти вика ќе ги трошиш парите. Ама треба да ги трошиш наменски. Така е. Оние пари што ти ги давам ја, затоа и направено ти отидеш кога играш меѓународен натпревар, Лига шампиони и како да се УЕФА и слично, ти отидеш ден порано. Па ти ангажираш хотел, па ти ангажираш терен, тоа се други. Ти ги трошиш парите. Што ти ги дава? Ја стално потенцирам, знаеш дека сум ја за развој на младинскиот фудбал. Тоа е основа за да имаш и сениорски и репрезентација. Одамна зборам дека тебе бите сега председател на младински фудбал. Значи, мора парите, значи парите УЕФА ти ги дава, сега ќе дава над милион евра. Поново. На Федерација за развој на младински фудбал. Ти може би ќе земеш до 30-50 стотинки. Значи, не е битно. Сите пари шо да бидат наменски. Значи, да бидат за младински фудбал, стрикно. Да не бидат за плати за прв тим, за припреми за младински. Е, само така ќе бидат напред. Да не се купува, да не плаќат родите членарини, опреми, турнири, како да плаќа родител турнир. Е, сега... Прва лига клуб, родител да плаќа... Ама родител го плаќа и судијата што игра... Тоа сакам да дигат. Значи... Него, кажи ми ти мене, вака, велиш парите кои што се донација од УЕФА, ФИФА, како и да е, ФИФА ќе ги дава овие пари, ќе бидат цирка 100.000 евра, пример, да кажеме. И ти треба ги распоредиш на 20 клуба. Секој клуб треба да земе по 7-8-10.000 евра. И ти како федерација, а парите ќе стигнат на име на федерација, федерација треба да ги распореди парите. Кажи ми ти мене, прво, тие пари нема да стасат до клубовите. Второ, ако стасат, како ќе ги убедиш ти клубовите, дека треба да отидат директно во младинскиот фудбал? Ти рече, дай ми ги ти мене пари, ти не се кире, кај ќе ги трошам ја? Е, па тоа е што го зборам ја. Ама тоа е... Тоа немаш чувство за... немаш одговорност. Не знам како. Се знае како се прави. Кој се пари у прашање? Си имаш служби. Сметководствени, ќе ти направи што треба, ќе ти направи кај ода ти е, кој, колку, како, расход. Тоа е многу лесно. Ма треба клубот да има тоа. Е, па за клубот избора. И да се приложи у федерација. Еве, колку кошта тренерите годишно. Плати, трошкови, кај патуваат, имаат они распоред. Толку кошта. И да се плати. Значи, толку е просто... Просто, тамо кај што е просто, ние сме мајстери и значи, имаш ти буџет. Имаш, сигурно треба да направиш план. Кај на, за тоа ти изборам ја стратегија. Значи, ти оваа година имаш турнирите у Европа, не ги прават денеска зутре, младински. Значи, имам една друга работа да прашам. Вината што ја имаат клубовите, ја имаат кај нас. Меѓутоа, зошто Фудбалската федерација се дистанцира од се ова и пере раце што ја кажат, и јас не сум тоа клубовите, ама ти си тој што организира. Ти си тој што ги прави условите. Види, може клубовите, да, може клубовите даваат што? План.
Еве, за младински фудбал, после клубовите ги распоредуваат парите. Ја ти зборам друго. Значи, федерација да ги распоредува. Со план и програма у федерација, си има тамо служби милион, да не споминјам клуб сеа, не е битно. Еве, толку имаме младици, тренери, толку е... Тоа. И све виде исплата преку федерација. Да нема клубовите додир со тие пари за младински фудбал. Зборам за младински фудбал. Кај нас фудбалската федерација е заштитена како бела мечка. Само фудбалска федерација не е виновна за слабија фудбал во Македонија. Значи сите други се криви, криви е државата, криви се клубовите, криви е Јанко, криви е Петко, само фудбалската федерација не. Е организатор. Ама фудбалската федерација не ти е у клубот. А што треба да направи? Ама што треба да... Еве, ја ќе ти кажа, дали фудбалска федерација треба да ти каже ти да не... Или те направи закон до 23 времето, години странец? Времето не грази, значи фудбалска федерација ги прави фудбалските закони. Само закон, до 23 години странец не сме. Фудбалската федерација треба да каже, Арсе, ти имаш клуб, до 2025 година сакам стадион, терен, помошен, тоа, да, е, тоа го барам от фудбалската федерација. Ако не, нема прва лига. Така си е. Арсе, заврши времето, мора да завршиме. Да се извиниме на гледачите што ги удавив малце со. Па не ги удавив, па сигурно сме поинтересни на кога светското кога гледат и тие се. Таман пауза е, сега ќе стигне. Таман за пола сат почнува вториот термин. Ти благодарам што беше мој гостен. Се гледаме повторно. Во секое време. Фала многу. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, се гледаме по 7 дена.